Прашањето беше конкретно дали имате осомничено правно или физичко лице кое што ги добавило пиротехничките средства, дали тоа правно и физичко лице имало дозвола за трговија, набавка и продажба на тие и ракување на пиротехнички средства, дали се тие набавени легално увезени или нелегално увезени, како се продадени на лице кое што не поседува дозвола за набавка и ракување со пиротехнички средства. Која е таа фирма? Дали има обвинето правно или физичко лице за самата набавка на пиротехниката? Како вие сте стигнале до ДНК и до Панчо дека они ја донеле пиротехниката? Тоа не кажавте. Они нити ја донеле пиротехниката, нити се одговорни за пиротехниката. Од проста причина што во таа дискотека секој викенд и кога не биле ДНК, ги имало истите пиротехнички средства. Ова не е на ДНК, ова не е на ДНК, овдека не, ова не е ДНК. Овие пиротехники лево, кој ги донел? Да не е некоја фирма од Струмица? Прашањето ми е тоа, како сега вие стигнавте до ДНК? Каква е таа глупост? Обезбедувањето не спречило внесување на пиротехнички средства. Пиротехничките средства, господине Коцевски, не ги внел посетител на настанот, не ги внел гостин, па да ги постави на бината. Овие пиротехнички средства, како што објаснувате, значи тоа е цела инсталација, која што претходно била поставена, која што некој треба да иде да ја контролира, да види дали таму има дозвола за поставување на таа пиротехника, дали има дозвола за ракување со таа пиротехника. Немал.